Ресорниот министер понуди две опции за стопанисување со паркингот. Првата е јавното претпријатие Градски паркинг да изгради две катни гаражи и да ги управува, а втората е тоа да го направи Службата за општи и заеднички работи при Клинички центар. Според реакцијата на СДС, давањето на паркингот на Клинички на стопанисување на Ѓока Констракшн, со што 99% од добивката ќе оди кај албанската компанија, а само 1% ќе остане за државата, јасно укажуваат на тоа дека зад оваа сделка се крие сомнителен договор. Од синоќа трае блокадата на зградата на Радио Телевизија Србија во Белград, па вработените на алтернативни начини пристигнуваат на своите работни места. Откако синоќа почна студентската блокада на зградата, најавено е дека Радио Телевизија Србија денеска од адресата Таковска 10 ќе се пресели на Кошутњак, каде што имаат канцеларии. А на социјалните мрежи се појавија снимки од група вработени кои преку прозор во подрумските простории успеваат да стигнат на своите работни места во зградата во Таковска 10. Од подрумските простории претходно беа исечени железни решетки и беа поставени капаци. За само неколку недели, видеоклипот од новиот сингл на босанската рок група Дубиоза Колектив, наречен Балкан Бойс, достигна над 4 милиони гледања на социјалните мрежи, стекнувајќи статус на регионален хит. Со песната се исмејуваат низа стереотипи за Балканците, меѓу кои и теориите на заговор за таканаречена рамна земја. Манчестер Јунајтед како клуб добил позитивни реакции од британската влада за активирање на мегапроект од кој треба да профитираат сите страни во дадената операција, бидејќи планот за изграда на нов стадион треба да означи еден нов возбудлив старт за фудбалскиот великан, но исто така да допринесе многу за општеството, како и за луѓето кои живеат во близина на Олд Трафорд.